Од донесување на Законот за безбедност и здраве при работа, како и од основањето на советодавно тело на владата, во делот на креирање и имплементација на политики во оваа област, поминаа речиси 12 години. Воедно, ресорното Министерство за труд и социјална политика пристапи кон спроведување на активност за ревизија на истиот или потреба од подготовка на нов. За таа цел, Македонското здружение за заштита при работа, како член на Националниот совет, преку свој представник на Здружение на стручни лица за безбедност при работа, организираше дводневна дебата, каде што детално беа разгледувани постоичките недостатоци во актуелното законско решение. Дебатата ја водеше професор доктор Агим Шакири, кој активно работи и предонесе во областа на трудот и системот на безбедност и здравето при работа на национално ниво. Ги знаевме сите европски стандарди, па ги знаевме сите универзални, така наречени стандарди на МОД, па и од меѓународната, од Светската здравствена установа одредени норми, така што моравме на некој си начин да се отклониме на држави кои за нас беше репер словенечката легислатива. Настанот го отвори председателот на Македонското здружение за заштита при работа, магистер Милан Петковски. Сакам да ве поздравам сите од колегите од Црна Гора, од колегите од Албанија, колегите од Србија, колегите од Косово, каде што во изминатиот период имав директна можност да ја промовираме студијата за безбедност и здраве при работа, поточно системот за безбедност и здраве при работа, законските рамки во конкретните држави и проблемите со кои се соочуваат во секоја тие земји посебно. Нема да верувате, но во одредени делови Македонија предничи, но ако изведеме некој НЗС, ќе речеме дека сите живееме на овој наш Балкан. Учесниците имаа можност да работат во групи и да дефинираат прецизни препораки и насоки кои што дел од нив ги споделуваме со вас. Понатаму во член 30 представникот на вработените за БЗР да има увид во сите документи поврзани од областа за БЗР навремено, за да нема после проблеми евотек или не евотек. Сакаме да обезбедиме 3 часа неделно, а со колективен договор и повеќе, во смисла да ги обавува своите работи представникот на вработените за БЗР. Некако сега само има право на ова, никој понатака не регулира како представникот во компанијата си обавува работа. Да, повеќе, со синдикатот ако се избори со работодавачот 5 часа неделно дека треба Петко Петковски да обавува работата, нека биде 5, ако не со закон да биде. Ова известувањето за повреда при работа 48 часа се заменува со 3 работни дена, и тоа е како наш предлог. Да се уреди пише известувањето за повреда на работа, предлагаме во случај на тешки телесни повреди или смртен случај веднаш да се извести ОЈО, полиција, стручно лице за БЗР, представник на синдикатот и представник на вработените за БЗР. И да се намалат критериумите за добивање лиценца за вршење услуги од областа на БЗР. Да се дефинираат икс други поими, јас ги напоменав оние што вчера ги споменав, што е несвеќена работа, дефиниција за безбедност и здравје при работа, работодавач, она што рековме, дали ќе се превземе дефиницијата од Законот за работни односи, за да немаме понатака исто дубиози како тоа со толку и слично. Воведување во одбор на БЗР, совет може што се крсти или кој соодветна, не знам, соодветна терминологија, со тоа што треба да се дефинира минимум колку члена тој ќе има, дали ќе бидат 3, 5 и слично. Нормално со представници и од работници и од представници на работодавачот, секако мислам, јас би одала дефинитивно ако има синдикат и синдикалниот представник, задолжително представникот на работниците за БЗР и како што и вчера споменав, имаме стручното лице за БР и раководители од клучните сектори што е основна дейност на компанијата. Но тој одбор да не е облигаторен за сите компании, туку да дефинираме да речеме за минимална бројка која вработува правниот субјект, дали ќе биде 50 луѓе кои што е во Хрватска или мислам дека е 20 во Србија, дел од врските на состав за БЗР може да бидат исклучени за неризични дејности
ги наведеме можеби кои се тие и доколку вработени. Упатствата за БЗР да се на македонски јазик и на јазик разбирлив на работените. Зошто го ставивме ова? Затоа што на терен, ама и се соочуваме со тој проблем да упатствата за употреба на опремата за работа не се преведени за одржување, за сервисирање и така натаму. Обуките, значи посебно кај обуките, посебно кај здравствените прегледи, да се спроведуваат во работно време и на трошок да не се на трошок на грешка, на работодавачите, односно на Добро е така. и да не се на трошок на работените. Ова исто е од забелешки од представници на работници со кои сме држали обуки и така натака. И се кажуваат примери нормално како после смена се праќаат луѓето точно. Тоа веќе влегува на некој начин на трошок на работниците. Зошто? Затоа што тоа би влегло некако како прековременна работа, која што не е дополнително платена, и ако така го гледам, излегува дека е на трошок делумно, заради неплатена работа. Има во еден член таму дека обврските на работодавачот не треба да представуваат финансиски трошок на работниците, и сега ако правно го гледаме, може и работниците ќе речат тоа веќе регулира. Мислам дека треба да влезе во соодветниот дел, да се прецизира. Понатаму кај обуките. Ни недостасува дополнителен подзаконски акт и мислам дека тука треба да влезе да се регулира со подзаконски акт. Значи минимум време трајање на обука, минимум на содржина на обука, општ посебен дел, дали е, нели, и така натака. И ние си дадовме нашата група за право такви некои радикални предлози да даваме. Ке не идеме, знам, на нож, но ние си ги дадеме. Пример, до сега обуките за вработени за работни места кои не се со големен ризик беа еднократни, значи се обучува сега и му важи цел живот дека е на таа работно место. Ние додаваме една периодика да има на 5 години за тие работни места, како подсистување, освежување на знаење и така натака, а нови с големен ризик да се намали од 36 месеци на 24 месеци. Во околината е на година на оваа обука на работни места с големен ризик, на година на 2 години. Безбедност и здравјето да се вклучи во образовниот систем на РМ со предмет, баш така специфицирано, посебен предмет во стручните средни училишта. Само во стручните средни? Кои се однесуваат за превенција на вработени под дејство на алкохол и опойни дроги. Значи ова е прашање кое што многу пати сме го дискутирале, не е многу убаво решено во законот, работодавачот нема услови како да спроведе кога ќе примети дека некој веројатно во таква состојба, и би требало тоа подетално да се регулира за да самиот работодавач да може да направи контрола и да преземе соодветни мерки во такви ситуации. Значи, втора точка е да се предвидат и одговорности на правните субјекти и здравствените установи за квалитетот на изготвување на нивните документи. Значи, во самиот закон одговорностите се дадени и на работодавачот, на работените, на сите, меѓутоа во однос на установите од медицина на труд, кои што склучуваат договори со самиот работодавач, и за нивните обврски никакви одговорности не се предвидени доколку тие не си ги извршуваат своите обврски квалитетно и согласно самиот закон. Така да, мислам, тоа е исто една работа која што треба да се разработи и да се дефинира. Натаму да се додадат членови во законот за безбедност и здравје во однос на работата на странците и студентите во компаниите. Ние го ставивме тука по една точка, тоа се нели малку подразлични работи, али ова не е во законот добро објаснето и не е регулирано на начин како што би требало, за да се знаат тие сите работи што произлегуваат кои се нивни права обврски излича во законот за БЗР. Понатаму да се прецизираат членовите во законот околу актот за испитување на средства за работа и да се изготвување на дополнителни правилници. Исто така за ова, поготово кога разговарахме со Евана, за овие средствата за испитување би требало да се дополни, да се доработи во самиот закон. Понатаму да се извади поимот стручно лице со не положен стручен испит, да се дефинираат кои
работи може самото стручно лице да ги изработува. Во законот пишува дека работодавачот мора да назначи стручно лице. Значи, тоа значи дека тоа стручно лице може да биде назначено и дека не мора да биде стручно лице вработено само на таа позиција. Така да многу често се случува да некој од вработените, кои што веќе има своји опис на работи и своји други обврски, му додаваат само обврска да биде стручно лице, да ги извршува сите тие работи во фирмата и на тој начин не може да се постигне. И друго, многу пати се назначуваат стручни лица кои што немаат положено испит за стручно лице за безбедност при работа. Тука би сметаме дека треба да се направи една измена. Повеќе и други спомна, колега Тубова ја објасни или е стручен за таа работа, да речеме, посебни обуки за инвалидизирани лица. Значи, точно објаснето прецизно како што во почетокот како што го објаснам тоа. Добивање обврска за резултати од систематските прегледи. Значи, преска малкичко тоа го начнавме како тема, значи, може би јас лично се сеќавам со тој проблем, значи, немам доволно повратна информација од докторот на медицина на трудот, претпоставам дека и тој има проблем со комуникацијата со матичните доктори, како тој мене би ме известил или ми дал насока што треба да правам или како да правам со тој работник за да не би го изложил или не му направил нешто лошо. Со таа страна. Со цел дека преска некој го спомна тоа дека работникот може би во текот на годината, ако му е на еден, да речеме, една година здравствен преглед, може би 2 пати ќе се повреди дома. Тоа ние не го евидентираме никаде, а тоа би можело да влијае до следниот преглед на работата што би ја работел таму. Ние немаме никаква информација за да му помогнеме или не знам, го преместиме на друга позиција, му ги ограничиме действувањето или нешто, значи се со цел да покушаме или да пробаме да уредиме таа насока како ние како стручни лица би добивале прецизни и правилни информации како би ги заштитиле вработените, нели тоа ни е насоката да дадеме насока на одговорните лица, сме и да работи на висина, не сме да работи одредени дејности, работи и така. Отприлика, значи, тука нешто мисле. Член 19, може би преска малку правите му обет, значи, стручното лице има обврски. Ние како стручни лица имаме, согласно закон, имаме обврски. Кај ни се правата на нас на стручните лица? Значи, кој би ни штител нешто, ете работодавачот ќе му текне, ние нешто му бараме или му кожуваме, советуваме, ќе му текне, ти не се разбираш нешто, фала пријатно оди си. И што ќе правиме ние, некој, не знам, било каква струка ќе дојде, ти не си добар, за мене не си добар, фала пријатно оди си. Значи немаме некоја си заштита или немаме некој стручно мислење од колеги што ќе кажат, ало, извини, колега си погрешил, следи тоа и тоа, фала пријатно. Сега сме оставени некаде висиме, ни сме натаму, ни сме наваму. Правиме арно додека правиме, кој е лошо некако не сече. Значи, да би сакал да може да ни се пишат правото таму околу сето тоа. Сега ми се допаѓа делот дека Законот за минерални суровини опишува стручна подготовка. Сега не велам оти ние само за нас се работи тука за стручните лица, не велам представници, не знам што обработува законот. Мислам дека е добро да ја опишеме стручната подготовка, не цело време правиме тоа. Каков профил одговара сето тоа, нели, обврски, положеност, не знам, години, не знам што, за да работодавачот има обврска согласно тој закон тоа да го применува. Милан е вклучен во истата, така да се обидуваме и од научен и од практичен аспект да ги поврзиме некои нешта и да дојдеме до една стратегија која што ќе треба да ни помогне се тоа кое што го спомнувате претходно да се материализира, да се реализира во простор и време, а тоа е преку изменени нов закон за безбедност и здравје при работа и една средина, да креираме една средина, општествена средина, која што ќе биде добра подлога, база за растење на систем на превенција во делот на безбедноста и здравјето при работа. Јас за крај да се заблагодарам за вниманието, бидејќи знам дека повеќето заминувате денес, ви посекам пријатно попладнилов ручек и безбеден пат до дома. Да покануваме во просторините на нашите изложенија да не поседите, да споделиме идеи, се со цел напредување на безбедност и здравјето при работа.